ќе се бара одговорност од сегашниот председател на Алијанса за албанците Армен Таравари во сабота на седница на Централното собрание, објави попладнево на пресконференција председателот на собранието и поранешен председател на партијата Зијаден Села. Рече дека и покрај одлуката на партиските органи за Алијанса за албанците да оди самостојно на изборите, Таравари на Фейсбук објавил став дека таа треба да се приклучи на албанската опозиција. Според Села, со тоа тој го прекршил статутот на партијата. Со статутот на партијата, индивидуата, без разлика дали е председател на партија или било која позиција да ја носи, не може да носи одлуки. Тој може само да предлага. Органите кои носат одлуки се колективните органи, како што е централното председателство на партијата. Иако се зборува по социјалните мрежи дека има понуди и така натаму, нема никаква понуда. Алијансите за албанците, како прво, не се продава, не е на пазар. А не може никој без да знае и која е цената да ја продава. Зато ние последниот став што го имаме во партија, во централното председателство на партијата, е дека Алијансата за албанците оди сама на избори. Села рече дека Алијанса за албанците била вечерва во седиштето на партијата затоа што на пресконференцијата се присутни потесното членство на Централното председателство, пратеници по големиот дел од ограноците. Од друга страна, пак Таравари на социјалните мрежи објави дека добива пораки за поддршка за неговата иницијатива и дека биле собрани 80 подписи од вкупно 133 члена во собранието на Алијанса и дека процесот на собирање подписи продолжува. За Села и оваа постапка е кршење на статутот. Собира подписи. Значи, сам кажува дека уште едно длабоко кршење на статут на партијата. Нема такво право, како прво. Злоупотреба на позицијата која има. Го нема такво право. Подписи. Не се вистинити, тоа е голема лага. Само да се вметне несигурност и недоверба помеѓу луѓе кои делат ист идеал и кои затоа се групирани во ова политичка партија. Алијансата за албанците не е партија на подписи. Статут на партијата налага може да се собират подписи за да се повика Централно собрание. Ама за тоа нема потреба, бидејќи јас сум тука и молам цели два месеци да дојдеме на правиот пат кој треба да донесе до сфикување на Централното собрание. Таравари е начело на Алијанса за албанците од септември 2022 година. Дали ќе остане на оваа позиција, партиското собрание ќе одлучува на 10 февруари.